Штипскиот шаховски клуб „Нов напредок“ оствари голем резултат во екипното првенство на Македонија, освојувајќи го високото четврто место. Во екипното првенство на Македонија настапуваат осум екипи, меѓу нив и „Нов напредок“ од Штип. Донче Јорданов, кој е секретар на клубот за М-Нет телевизија, вели дека се задоволни од постигнатите резултати. Во Струмица од 1 до 8 август се организираше шаховското првенство на првата македонска лига. На неа земаа учество осум екипи и меѓу нив се натпреваруваше и нашиот клуб, шаховскиот клуб „Нов напредок“ од Штип. Задоволство ми е да кажам дека постигнавме, како за почеток, одличен резултат, а тоа е освојувајќи го четвртото место на турнирот. Сега шаховскиот клуб „Нов напредок“ своите активности ќе ги насочи на локално ниво. Со почетокот на новата учебна година ќе започне со работа и шаховската школа на „Нов напредок“, а целта на клубот за 2026 година ќе биде подобар пласман во однос на 2025 година. Гледајте, сега активностите на нашиот клуб ќе бидат усмерени пред се на локално ниво. Кога ќе почне школската година, ќе почне и да работи нашата шаховска школа, а понатака сметаме и да организираме па младински турнир. И 26-та ќе настапуваме и ќе гледаме го подобриме овај резултат. Шаховскиот клуб „Алкалути“ освои 27-та титула од 1992 година до денес, а за скопскиот клуб ова е 13-тата титула во низа. На второто место заврши „Мулти Есенс“, а пак трет беше тимот на „Гамбит Асеко“, сите три екипи од Скопје. Четврт беше тимот на „Нов напредок“ од Штип, петото место му припадна на Гостивар, шести беше Куманово, седми Шкупи, а пак на осмото место заврши Прилеп.